Faculty of Medical Sciences and of Erasmus and Juliana Teaching and Learning by the Shanghai University ranking, a very valid of their countries, and to the peace of will always be your second home. Почитуван ректоре на Меѓународниот балкански универзитет, професор доктор Мехмет Дурсун Ердем, почитуван претседателе на Управниот одбор на универзитетот, господине Ајдован Адемовски, почитувана амбасадорке на Република Турција во Скопје, госпоѓа Тулин Еркал Кара, почитувани амбасадори кои што сте денеска овде со нас, почитувани професори, ректори, драги студенти, дипломци, драги магистранти кои што сте денеска овде, почитувани родители, прекрасно е чувството да се биде овде и навистина денеска сме овде заради младите луѓе. Навистина ми причинува огромно задоволство да бидам дел од овој настан денеска, на кој промовираме 250 студенти, дипломци на додипломските и последипломските, односно мастер студии на седум факултети и 15 студиски програми на Меѓународниот балкански универзитет. Меѓународниот балкански универзитет е високообразовна институција која е сериозен чинител во системот на високо образование во Република Северна Македонија. Меѓународниот балкански универзитет е мост на соработка помеѓу нашата држава, државите од Балканот и Република Турција. Со одлуката да инвестира во нов универзитетски кампус овде во главниот град, со најсовремени услови на образование, наука и истражување, Меѓународниот балкански универзитет докажа дека инвестирањето во Северна Македонија е паметен чекор, особено кога инвестицијата се однесува најдиректно на младите генерации, како што се овие универзитети. Како фондациски и непрофитабилен универзитет, Меѓународниот балкански универзитет во својата досегашна историја на дело ја има докажано својата општествена одговорност и грижа за младите генерации со доделените преку 1000 стипендии на најталентираните студенти. Овогодишната одлука на менаџментот на универзитетот да додели целосни стипендии за најдобрите тројца матуранти од сите средни училишта во државата, уште е во согласност со нашата заедничка определба, најдобрите и најталентираните млади да ги задржиме токму овде, да ги образуваме квалитетно и да креираме иднина за нив токму овде, во нашата земја и во нашиот регион. Со ваквиот пристап кон младите, Меѓународниот балкански универзитет разви еден уникатен модел и систем на функционирање кој вреди да се следи и да се поддржи. Меѓународниот балкански универзитет е меѓународен универзитет во најсуштинска смисла на зборот. Затоа што е академска средина во која се работи и студира само на англиски јазик, а академскиот кадар и студентите ги сочинуваат луѓе од различни нации, вери и култури. Дополнително е важно да се истакне дека преку мрежата на мобилност Еразмус Плус, Меѓународниот балкански универзитет денес не само што им овозможува на нашите студенти да ја искусат Европа и да градат пријателства и мрежа на соработка со нивните европски врсници во текот на нивните студии, туку и да ги прими студентите од Европа овде, во Северна Македонија. Во насока на севкупниот, а особено економскиот развој, особено е важно универзитетите да одговорат на потребите на пазарот на трудот и на инвеститорите со квалификуван и глобално компетитивен кадар. Во таа насока, силно ја поддржуваме и ние како влада соработката на Меѓународниот балкански универзитет со бизнис заедницата и со државните институции и охрабрувам таа соработка да се продлабочи со нови партнерства кои ќе донесат успешни резултати за сите нас како општество. Ја поддржувам и одлуката на Универзитетот за формирање и акредитирање на Факултет за медицински науки, согласно исполнувањето на неопходните стандарди. Тоа е навистина храбар и исклучително важен и вистински чекор во високото образование. И заедно со моите искрени желби за натамошни успешни академски остварувања, ја поздравувам и оваа иницијатива со верба дека младите генерации кои се образуваат на овој универзитет утре ќе бидат новите лидери во нашата заедница. Вашата земја, Република Северна Македонија, и како земја, и како пријател на студентите и на магистрантите ги отвара портите за ваше инволвирање во општеството. А топло упатувам препорака и до бизнис заедницата. Фокусот кон овие генерации, затоа што на нив е иднината и тие се нашите нови лидери. Нека ви е честито и ви посакувам успех, среќа и благосостојба понатаму во вашите животи.